демантирањето или излегувањето од рамката на тоа што беше договорено на таа пресконференција искажано, сметам дека би претставувало големо разочарување како за граѓаните тука, така и за меѓународната заедница, која што навистина овој пат сака да ја види Северна Македонија да го продолжи својот пат кон европските интеграции и до 2030 година да станеме земја членка на Европската Унија. Така да тоа што беше кажано на пресконференцијата за нас е прифатливо, како што гледате и за Демократската унија за интеграција е прифатливо. Другите политички партии во нашата коалиција, и Либерално-демократската партија, и НСДП, и ДОМ, излегува веднаш со соопштенија дека да, и за нив е тоа прифатливо, така да сметам дека сега треба да се оди кон имплементација на тоа што беше договорено и кажано, јавно соопштено, а не кон толкување што некој сакал да каже, бидејќи тоа што беше кажано, всушност тоа беше и разговарано.